15! Що преш бе, бътка? Е, бътка ми падна, 10 дена рушах, това не може да ги извадам никако. Колко ти пада? Е, ама се, 10 дена, бе. Че не можеш. Добро бе, ти дърбале ли си? Защо? Що си клошер бе за 10 дена, дека ти те гледат сите? Абе, гледай си работа. Бе, да шеташ по улица, ке ги найдеш бе, будал еден зебал за 10 дена у шахта бърцаш. Що се заебаваш бе? Ало? Абе, остай да си извадам пари, бе, не ме заебавай. Абе, ти за сапутка даеш поише пари, шо ке се направиш лоб, бе, види го. Леле, ваков клошер. Ваков клошер, постои ли да друга без това? Абе, чека, бе, да си ги извадам. Бе, брукаш ти се, сите ти се смеят одека. Батка, не ме зезе, си ги извадам парите. Абе, за 10 денара, бе, за 10 денара, бе, леле, ке. Ти, да му да кажеш дека ме познаеш негде, бе. Клошар, ало, яке ти дам 20 денара, не буричка, бе, де се изплати за оваа работа? Добро, бе. Иди. 500 евра. Што 500 евра? Сега се изплати, може сега да пробам да ги извадам пари, бе. Добро, тоа е друго, сега се изплати. Види. Еме, одба е друго, тај се, яке ти побогна, бе. Ай, кен се е, бе? Капетајц!